Трајановски, во вашата анализа ги откривате, односно ги поставувате тезите за главните дезинформацијски наративи, теории и заговори, медиумски манипулации за предложените уставни измени. Кои беа најдоминантните теми околу кои се создаваат дезинформации, па и теории на заговори и манипулации поврзани со оваа тема? Благодарам, Петрит. Најнапред би сакал да укажам дека ова е известно продолжување, односно фоллоуап на минатогодишната панел дискусија која што ја одржавме во врска со дезинформациите, теориите на заговор и медиумските манипулации кои што тогаш беа во контекст на францускиот предлог. Оно што го забележуваме оваа година преку мониторингот на медиумите е дека слични наративи кои што беа користени во 2022 година од речиси истите актери продолжуваат да бидат користени и во 2023 година со тоа што сега во контекст на уставните измени. Во 2022 беше во контекст на францускиот предлог. Анализирајќи бројни медиумски примери кои што содржат дезинформации, теории на заговори, медиумски манипулации, ние можевме да детектираме неколку главни наративи. Пред се наративот за геноцид и етноцид врз македонскиот народ. Овој наратив беше не е нов, сега во 2023 година беше присутен и за време на францускиот предлог, но и години наназад, цело време додека траеше исто така и спорот децении всушност спорот со Грција, овој наратив беше фаворизиран и промовиран од одредени етнонационалистички кругови, не само во земјата, туку и во диаспората. Меѓутоа, овој на некој начин воскресна и во контекст на уставните измени овој наратив. Потоа, наративите во оваа анализа се обработени детално, исто така наративите за бугаризација не само со францускиот предлог, туку и сега со наводно дека бугаризацијата ќе се изврши со уставните измени. Потоа анализирани се дезинформацијските наративи во врска со македонскиот јазик и минатата година во врска со францускиот предлог имаше доста дезинформации и манипулации во врска со македонскиот јазик. Тие продолжија и покрај тоа што се потпиша договорот со Фронтекс. Потоа, исто така, имаме дезинформацијски наративи идентификувани за почетокот, отворањето и продолжувањето на преговорите со ЕУ, кои што се во почетна фаза, во фаза на отворање. Како и историски наративи со дезинформации и теории на заговор, овие исто така не се нешто ново. Откако посебно историските дезинформации се составен дел од дебатата уште по потпишувањето на договорот со Бугарија, меѓутоа во контекст на уставните измени повторно имаме плима од историски дезинформации, главно проследени при одбележувањето на одредени настани и личности, како што беше одбележувањето на роден денот и смртта на Гоце Делчев, меѓутоа и при одбележувањето на Мара Бунева на почетокот од 2023 година, кога повторно почна во нашиот медиумски простор да се појавуваат, да земаат замав и повторно наративите за голема Албанија, а летото имавме прилика исто при одбележувањето на преименувањето на една улица, тоа беше искористено исто така за воскреснување на одредени наративи за голема Албанија. Така да и тоа е обработено, иако тие не се непосредно во врска со уставните измени, сепак таа клима што се создаде со воскреснување на овие наративи беше доведена и во врска со уставните измени. Исто така забележуваме во оваа анализа дека дебатата за уставни измени овозможи и на проруската пропаганда да го зајакне влијанието на антизападните и анти-ЕУ наративи во македонскиот медиумски простор и дека речисистите пропагандни мрежи, канали на комуникација и дезинформацијски наративи за загрозеност на македонскиот идентитет, јазик и народ, кои што беа користени во 2022
2018 година за време на договорот од Преспа и референдумот, беа активни и во 2022 година во врска со францускиот предлог, а сега земаа замев и во 2023 година во врска со уставните измени. Што е заеднички именител на сите овие пропагандни наративи? Е тоа што испраќаат застрашувачки и загрозувачки пораки, кои што се упатени главно кон етничките македонци, пораки дека предложените уставни измени го загрозуваат опстанокот на македонците и македонскиот народ, дека го загрозуваат македонскиот јазик, македонскиот идентитет, македонската историја, како и опстанокот на државата. Ваквите кампањи со пропагандни наративи ги јакнат стравовите, недовербата и ги подпалуваат етнонационалистичките страсти не само кај етничките македонци, туку и кај другите делови на народи во Северна Македонија, па и пошироко на Балканот. Етнонационализмот работи по принцип на сврзани садови и едноставно се хранат балканските етнонационализми еден со друг, и тоа го гледаме и во дебатата за поднаводници за уставни измени. Во оваа анализа подетално само ќе ги прочитам сега под поглавијата, само да укажам за што е обработено, нема да навлегувам премногу во неа. Покрај воскреснувањето на старите дезинформации и теории на заговор за геноцид и етноцид на македонскиот народ, кои што се во контекст на договорот на Преспа и францускиот предлог, детално се пресликани и новите наративи во 2023 година. Овие наративи се надоврзуваат и на ширењето на дезинформации не само од најразновидни актери, меѓутоа и од председателот на државата, кој што да се подсетиме, во 2018 година ширеше дезинформации и теории на заговор за правно укинување и правно историско поништување на македонскиот народ во контекст на договорот од Преспа. Ваквиот тип на дезинформации продолжи во 2019 и 2022 и 2023 година. Потоа продолжи злоупотребата на МАНУ за ширење на дезинформации и теории на заговор. Тоа е детално обработено. Главно председателот на МАНУ и практично во почетокот на 2023 година е започна кампањата против уставните измени на годишното собрание на МАНУ, кога дезинформираше дека на 17 јуни 2018 година, цитирам, македонскиот народ целосно исчезна од меѓународната сцена. И председателот на МАНУ ги форсираше овие наративи за македонски холокауст, за геноцид, етноцид, па дури предложи надлежните институции во Македонија да предложат ден за комеморативно одбележување на македонскиот холокауст. Овој наратив не беше само од некои маргинализирани кругови фаворизиран и промовиран, туку и од председателот на МАНУ, која што по дефиниција би требало да биде нашата највисока научна институција, која во овој контекст, во контекст на уставните измени, се јавува како генератор на дезинформации и теории на заговори. Потоа, меѓу другото, и се ширеше и познатата теорија на заговор од страна на председателот на МАНУ, дека ќе исчезнат македонците во ЕУ. Имаше и дезинформации дека се веќе исчезнати, меѓутоа дека дефинитивно, ако продолжиме со преговорите, ги прифатиме овие услови, дека ќе исчезнат во ЕУ. Потоа, во контекст на уставните измени, повторно се активираше и се уште активна таа групација на проруски пропагандисти кои што се поврзани со името Македонски манифест, кои што пишува отворени писма не само кон Путин и кон другите лидери, и во кои што промовира антизападни и анти-ЕУ наративи, преполни со дезинформации, теории на заговори, и кои што го форсира овој наратив за идентитетски геноцид, меѓутоа и од проруски партии кои што се присутни во нашиот парламент тврдеа дека како левица обвинуваа дека преку уставни измени се случува идентитетски геноцид на македонците или идентитетски геноцид на македонската нација.
Во една друга анализа ние веќе утврдивме дека проруските наративи како се сликуваат дури и во кампањата против родовата идеологија. Во тоа нема да налегувам сега. Меѓутоа само укажувам дека и во 2023 година продолжија да се шират дезинформации и теории на заговор за геноцид и етноцид врз македонскиот народ, не само од проруски политичари, аналитичари, јавни личности, интелектуалци, колумнисти, дури и од страна етнонационалистички здруженија на граѓани и на културни настани на локално ниво. Давам примери за тоа. Потоа, подетално во оваа анализа обработена теоријата на заговор за бугаризација и дезинформациите за македонски јазик и историја во контекст на уставните измени. Потоа, исто така, значи, како што веќе укажав, дезинформаторските наративи за македонскиот јазик продолжија да се шират и покрај гаранциите што, условно кажано, ги дава највисоките представници на ЕУ, имаше и такви, да речеме, дезинформации, дека и непоткрепени тврдења дека европските представници избегнуваат да го споменуваат македонскиот јазик дури кога доаѓаат во убедувачка мисија за бугарите да бидат внесени во македонскиот устав. И покрај тоа што, да речеме, представниците на ЕУ објавуваат Твитер објави на македонски јазик, дава гаранции дека македонскиот јазик ќе биде составен дел од јазиците на ЕУ, тоа нели не поминуваше кај промоторите на ваквите наративи со дезинформација. На крај само би укажал на улогата на покрај историските дезинформации кои што се посебна тема на анализа, за жал немаме доволно време со тоа да се занимаваме. И имаме и воскреснување повторно на етнонационалистичките наративи, митови, посебно поврзани со голема Албанија и голема Бугарија. Главно митот за голема Бугарија, голема Албанија беше искористена летоска од страна на српската пропаганда за напад не само на Курти, туку и воопшто за фаворизирање на анти-ЕУ и антизападни наративи, кои што од руските канали, како што се Спутник на српски јазик и РТ на српски јазик, беа пробива и во македонскиот медиумски простор. На крај само ќе укажам на заклучок за улогата на медиумите во однос на овие наративи со пропагандни наративи со дезинформации. Мојот заклучок е дека медиумите не исполнија својата функција, односно својата основна улога на проверувачи на факти и дека во одредени случаи свесно се ставија во улога на пропагандни канали за ширење наративи со дезинформации и теории на заговор, кои потпалува не само етнонационалистички страсти, туку и поттикнува дискриминација и говор на омраза, главно преку таа поделба на патриоти и предавници. Некритичкиот однос на медиумите кон ваквите теории на заговор за бугаризација и кон дезинформатиските наративи за македонскиот народ и за македонскиот јазик, за историјата и за идентитетот, придонесе за зголемување на општествената поларизација и за јакнење на малигното влијание на странски актери во македонскиот медиумски простор. И тука ќе завршам со мојата презентација во првиот дел и останувам отворен за понатаму за прашање и дискусии. Благодарам, Жарко, за ова излагање.